1 милијарда евра кои што ги позајмивме од Унгарската експорт-импорт банка, половината се наменија за поддршка на локалниот развој кај општините и половината за поддршка на стопанството, кои што во форма на кредити се пласираа под истите услови до развојната и понатаму да ги користат комерцијалните банки, односно стопанските субјекти во државата. Да ги раздвоиме прво општините, потоа ќе одиме на бизнесот. Да, за враќањето на обврзницата. Во делот на општините, реализацијата околу 254 милиони денари до овој момент. Од предвидените за 2024 околу 100 милиони, вредноста на проектите со кои што аплицира и беа прифатени од страна на Министерство за локална самоуправа, беа околу 77 милиони евра за таа намена. Од нив се околу 254 милиони денари искористени до овој момент, но не радува фактот што... Тоа е колку проценти од 75 милиони евра се искористените? Па, околу 8 проценти. Тоа не е слаба реализација според вас? Значи, како општините ги завршуваат ситуациите на изведба на терен, така ги праќаат фактурите до соодветните министерства, владата на седница ги наменува тие средства, се даваат на општините и општините си ги плаќаат реализираните ситуации. Она што не охрабрува е што се за од 288, 255 општини склучиле договори. Склучиле договори и тука се изведуваат градежни работи на терен.